Добър ден, почитувани медиуми. Университет Гоце Делчев денес го најавува почетокот на првиот уписен рок. Првиот уписен рок започнува на 25-ти, а продолжува на 26-ти и 27-ти август. Уписните места ќе бидат отворени за веќе пријавените средношколци да може да ги достават своите документи. Како што знаете, Университет Гоце Делчев започна со уписите на 1 јули, односно го отвори својот електронски систем, при кој сите заинтересирани можат да влезат, да направат профил и да ги поднесат своите документи онлайн. Токму поради тоа таа опција овозможуваме нели полесно и побргу да се пријават средношколците и да не создаваме некои непотребни гужви во овој период за време на уписите. 25, 26 и 27 ќе бидат отворени сите уписни места по сите градови на Университет Гоце Делчев и сите оние кои што веќе се пријавени во системот ќе можат да поминат и да ги остават своите документи. Но не само овие денови, туку понатаму Университетот е отворен и сите може да ги остават своите документи на посочените места кои што ги има на нашата интернет страна. Без разлика дали доаѓаат од Струмица, се интересираат да студираат во Штип, тие може да го направат тоа во Струмици, може да ги остават своите документи таму. Тоа се однесува и на сите други наставни центри. Вториот уписен рок е 10, 13 и 14 септември, третиот уписен рок е 23 и 24 септември. Университет Гоце Делчев со своите 15 единици, односно 12 факултети и 3 академии, има слободни околу 4100 места за сите заинтересирани средношколци. Мора да споменеме дека станува збор оваа година на нови реакредитирани студиски програми, вкупно околу 70, во кои што се обновени, односно се подобрени од предходните и се направени поатрактивни за сите заинтересирани средношколци. Можат студентите, односно студенти да влезат на сајтот на Университет Гоце Делчев, да ги погледнат студиските програми, да ги погледнат професорите кои што ќе им предаваат и многу лесно преку нашиот систем за онлайн аплицирање да поднесат документи. Мора да споменеме дека како и минатата година, така и оваа година, Университет Гоце Делчев предвидува ослободување од плаќање партиципација на поголем број на студенти. Па така оваа година мора да споменеме дека Университет Гоце Делчев, односно филолошки факултет, овозможува за сите запишени на македонски јазик да студираат, односно прва година да не плаќаат прв и втор семестар партиципација. Понатаму и за сите други запишани 10 најдобри студенти на филолошкиот факултет на другите насоки ќе биде овозможена истата опција. Понатаму на факултетот за медицински науки 30 најдобри средношколци со најдобар просек ќе бидат ослободени од плаќање на партиципација за прв и за втор семестар. Понатаму 20 за земјоделски факултет, филолошки факултет, економски факултет, правен факултет, факултет за туризам и бизнес логистика. Понатаму за техничките факултети по 10 за електротехнички факултет, машински факултет, техничко-технолошки факултет, сите 10 најдобро рангирани студенти ќе бидат ослободени од плаќање партиципација. Понатаму исто со 10 се ослободуваат на факултетот за информатика, факултетот за образовни науки и музичка академија. И по 5 ќе бидат ослободени средношколците кои што ќе бидат запишени на ликовна и филмска академија. Мора да напоменам дека ова се однесува за сите запишени во првиот уписен рок. Понатаму мора да напоменеме дека Университет Гоце Делчев ги поддржува и спортистите, така да и сите оние млади кои што се дел од екипите кои што го носат името на Университет Гоце Делчев ќе бидат ослободени ако се запишат на Университет Гоце Делчев. Секоја година имаме по неколку спортисти кои што остануваат во екипите и се запишуваат на Университет Гоце Делчев и секоја Университет Гоце Делчев секоја година ги поддржува и студентите од ромска националност кои што ќе бидат ослободени од праќање на партиципација за прв и за втор семестар. Мора да напоменеме дека веќе Университет Гоце Делчев одржа седница ректорска на која што беше донесена и одлука за спроведувањето на наставата за наредниот семестар, па така да наставата за наредниот семестар ќе биде онлайн. Во предвид беа земени моменталната ситуација со COVID, потоа беше направена анализа кои се препораките моментални и што може да се очекува во наредниот период, но беше земено во предвид и малиот број на вакцинирани млади кои што би нели потенцијално влегле во предавалните да се вратат на Университет Гоце Делчев. Па поради тоа ќе се одвива наставата онлайн.
додека теоретската, практичната настава ќе биде комбинирана, односно ќе може да се одвива и онлайн, и организирана во нашите лаборатории, но сепак ќе мораме да ги следиме сите оние препораки кои што ги има моментално и кои што ќе дојдат во наредниот период. Во однос на испитите, секој факултет ќе може да донесе одлука како ќе се одвиваат испитите, затоа што секој факултет, секоја студиска програма има свои специфики, па така ќе донесат факултетите одлука. Може да кажам дека за наредната сесија сега што ни следува поголем дел од факултетите веќе има донесена одлука и исто тоа да биде онлайн поради моменталната ситуација. Така да тоа би било кратко што имам да кажам во однос на уписите на Университет Гоце Делчев. Токму така. Университет Гоце Делчев минатата година потроши многу долг период да направи реакредитација на студиските програми. Сите тие се реакредитирани според барањата од индустријата, значи беа направени анализи на барањата на индустријата, кои се конкретните барања за да се вметнат во тие студиски програми, се следеа препораките, односно се следеа сите оние модерни текови во Европа и во светот по студиските програми од на различни светски универзитети. Сето тоа е реакредитирано во нови студиски програми. Обемот е намален, па така да околу 70 активни студиски програми имаме моментално на университетот, кои што верувам ќе бидат од голем интерес за сите заинтересирани средношколци. Рековте дека има и комбинирана настава. Веројатно студентите на медицина ќе мора да одат на практична настава. Токму така, значи наставата ќе биде онлайн, а вежбите ќе бидат комбинирани. А сепак ќе мораме да следиме кои се препораките, затоа што верувате во текот на два семестри во еден момент се дозволува влегување на студентите од медицински факултет во сите болници, потоа за многу краток период се менува таа одлука. Така да ќе следиме ние какви ќе бидат тие промени и во секој случај студентите нема да бидат спасени од спроведување на вежбите во предвидените дали лаборатории, дали во клиничките центри низ целата држава. Благодарам.